Представници од 20 државни институции се обучуваат во врска со креирањето на мета податоци за самите податоци тие што ги имаат. Исто така, на овој настан ќе се обидиме да направиме и еден регистер, еден регистер во кој што точно ќе се дефинираат надлежностите од 32-та сета на просторни податоци кои што ги има Република Македонија. Например, катастар значи према националниот портал со катастарските парцели. Зистите мора исто така да се каже кои се тие, нивниот број, нивната површина, каде се наоѓаат во просторот, кај се геолоцирани. Агенцијата за катастар на недвижности, како координатор на овие активности, е задолжена за објавување, за собирање и објавување на